Македонските прволигаши не мируваат и сериозно се засилуваат пред клучните предизвици. Тетовска Шкендија, Новолијата Арсими и Кумановскиот Башкими официјализираа три важни трансфери кои носат свежина и искуство во нивните редови. Шкендија во пресрет на плейофот на Лига Европа против бугарскиот Лудогорец го претстави своето ново офанзивно засилување, Атхе Мазари. Струженецот пристигнува како позаемен играч од хрватскиот прволигаш Вараждин со договор на една сезона. Таму не успеа да се наметне и одигра само шест натпревари, па враќањето во првата македонска фудбалска лига е вистинска шанса за нов почеток. Мазари е добро познат на македонската сцена, откако во минатото беше дел од носителите на играта во Работнички, а настапуваше и за Победа, Охрид и Струга. Арсими, новак во првата македонска фудбалска лига, продолжува со амбициозно градење на тимот. Клубот од Чегрне го ангажираше Семир Џемили, млад и поливалентен лев бек кој пристигна од редовите на хрватскиот Драговолјац. На само 22 години, Џемили веќе има искуство во хрватскиот фудбал, играјќи за НеК Хасењ, Лучко Горица и Истра. Со неговото пристигнување Арсими добива силна конкуренција на левата страна од одбраната. Башкими од Куманово пак доби свое ново најново засилување, се работи за Фисник Зука. Искусниот 29-годишен лев бек се враќа во македонската фудбалска елита по кратката авантура во косовската Вуштрија. Зука е добро познато име во првата македонска фудбалска лига, откако настапуваше за Гостивар, Македонија Ѓорче Петров, Шкуп, Реново и Работнички, а играше и за албанскиот Фламуртари. Со неговото пристигнување Башкими добива стабилност и искуство во дефанзивната линија. Следното коло ќе биде вистински тест за новите засилувања, а навивачи со нетрпение очекуваат да видат како Мазари, Џемили и Зука ќе се вклопат во своите нови средини. Сезоната што туку започна да се разгорва, конкуренцијата во првата македонска фудбалска лига никогаш не била понеизвесна.